млади луѓе во поглед на иновациите, во поглед на збогатување на земјоделската технологија, е еден таков стартап наречен AviFly, кој што ќе овозможи рана детекција, но исто така и понатаму лекување, односно спречување на ширење на болест. И за овие млади луѓе, за овие стартапи, за овие мали предпријатија кои што треба да бидат нашата иднина, се разбира, за нив е потребна финансиска поддршка и помош. Еден таков проект се реализираше, проектот е проект на Европската унија за економски раст, значи во детали да ви го прочитам, тој беше кофинансиран од Европската унија, Германското сојузно министерство за економски прашања и климатски акции, а имплементиран од ГИС во Македонија и научниот парк Ареа од Трст, Италија. Е сега, ова како вовет, а во детали што се значеше тој проект и за AviFly, за кој што јас сум навистина многу заинтересирана и сакам да слушнам детали како тоа во пракса ќе се применува. Наши гости се денеска Филип Нелковски, тој е регионален советник во ГИС, од мојата десна страна, добро утро. Добро утро. И Мартин Михајлов, задолжен за AviFly. Добро утро. Добро утро. Ќе започнеме со Филип. Така да дофи вовед во разговорот дека новие млади луѓе и иновации ме потребна финансиска поддршка и помош. Проектот EU за економски раст или EU for EC, така, насловен, во детали, што значеше тој? Добро, прво, добро утро, благодарам на поканата. EU for Economic Growth, таму потекнува името, за економски раст. Тој е проект кој што се спроведува 2021 до 2025, значи веќе сме при крај. Кофинансиран од Европската унија и Германското, како што рековте, Министерство за економија и климатски акции. Тој има цел за да поддржи развој на компании, развој на млади компании, кои што имаат во основа некаква иновативна компонента. Ние имаме две компоненти. Едната компонента е мали и средни предпријатија. Таму имаме поддршка од околу 4,5 милиони евра за развој на иновативни технологии. А ова зашто сме тука денеска е друга компонента за поддршка на стартапи, која што е околу 1 милион евра. И за да ја спроведеме таа програма, ние користиме акцелераторски и менторски програми. Имаме географски фокус на 4 региони. Еден од тие региони е Североисточен регион. Морам да напоменам дека во нашиот проект ние се фокусираме на најмалку развиените региони во Македонија. Добра. За да ја спроведеме таа програма, користиме, развивме регионални акцелератори. Тоа се 4 региони. Полошкиот, Југозапад, Соресен, Североисток. Тоа е регионот за кој што јас сум одговорен. Да. И, како што кажав, тоа се иницијативи со високо додадена вредност. За да стигнеме до поддршка финансиска и техничка за таков тип на проекти, ние развиваме акцелераторска програма, преку која што дел компанији, како што е AviFly, поминуваат, за да станат по-конкурентни и, да речеме, по-привлечни за други инвеститори. Нашата техничка поддршка во пари не е круцијална. Ние како имплементатор... Што беше круцијално? Менторството, го споменувате, целиот пат до крај, од идеја до реализација? Да, тоа е клучно, затоа што ако ги прашате инвеститорите, ќе ви речат дека нема доволно развиени стартап компании и идеи. Ако ги прашате стартапите, ќе ви речат дека... Ти имат идеја? Имам идеја, меѓутоа нема доволно пари. Е, сега, тоа измеѓу... Добро. Како да го изреализираме за да дојдеме до парите? Тоа е работа на Германското друштво за интернационална соработка. И тука морам клучно да споменам поддршката на ЕУ, затоа што проектот е кофинансиран во голема мера од Европската унија. И, како што кажав, во тој процес, тоа не е процес што трае еден месец-два, туку 4 години. Колку време траеше процесот со 4 години трае процесот, меѓутоа тој не завршува со крајот на нашиот проект. ГИС е имплементатор на светско ниво и е организација која што поддржува генерички раст на економиите. Значи, после нас, ние ќе работиме нешто друго, меѓутоа ние со нашиот проект успеавме да овозможиме да се создаде систем во кој што тој тип на компанија како AviFly, преку регионалните акцелератори и преку нашата програма, ќе може да добијат поддршка за да станат по-конкурентни. Добро, Мартин е еден од успешните приказни. Што е клучно за да се поддржи идејата,
кога ќе дојде самата по себе како идеја, што е клучно кај нас во нашето општество за да добие поддршка. Оти се чини дека плодна почва сме да имплементираме се. Да, од нашето искуство... Но може ли си да функционира? Од нашето искуство, самата идеја не е доволна за да се почне бизнес. Најчесто компаниите има... конкретно за неговата идеја. Што беше клучно да знаевте дека... Маркетинг зборува за неговата идеја, меѓутоа, јас можам да кажам... Еве, вие за да го поддржите. За да поддржиме идеја, нас ни треба, ни треба систем. Значи, во тој систем има акселераторска програма, во нашиот проект имаме EU for IG, EU за академија, во која што ние сме развиле 13 модули, од кои што еден од модулите е нешто што го користи Мартин преку акселераторот Албис, што е заложен за североисточниот регион. Таа академија е составена од луѓе. Ние имаме во нашава партнерска структура имаме имплементатор кој што се вика Area Science Park, го спомнавте на почетокот. Да. Тоа е една научна институција од Италија, од Трст, која што развива, го развива ова со години наназад. Збориме за 60-70 години наназад. И ние преку таа академија практично детектираме што е тоа што е потребно за компании како Abify да им дадеме поддршка. Дали е тоа извоз, дали е тоа развој на производи, дали е тоа не знам, енергетска ефикасност, дали е тоа циркуларна економија. Значи, сите тие модули, во зависно од потребите на стартап компанијата или на друга компанија, затоа што во другата компонента рековме дека имаме и компанији во развој, може да ги користат тие алатки. И тоа е таа одржливост за која што зборувам. Тоа е тој систем, затоа што после нас таа академија ќе остане и ќе биде достапна за други компании од, се надевам, од цела Македонија, не само од овие региони. Да, да, апсолутно дека се надевам дека ќе се проширите на цела територија. Да. Ајде сега вака, ова се убаво го кажавме ние, теоретски, туку да видиме во пракса како се спроведувало. Мартин Михајлов, 31 година, заинтересиран за, еве го, конкретно тоа што зборуваме, сега ќе го видиме и во инсертите, заинтересиран за вложување во земјоделијето. Да. Да, знам така, дека звучи, може би не е кај нас пракса. Ова е рушење на сите стереотипи, да, дека младите не се заинтересирани за земјоделието. Ајде за целата тоа приказна. Да, знам дека не е толку конвенционално и така познато или често за да се види кај нас. Мама, ете, по некоја среќа случајност, се решивме за таква идеја, затоа што кај нас има огромен јас простор каде што може да се имплементира. Твоето прашање преска беше дали може тоа да се имплементира. Сметам дека кај нас, посебно во земјоделието, има многу голем простор за нови технологии и затоа се решивме тука да донесеме нешто што може да го унапреди кај нас земјоделието, а со тоа да бидат и земјоделците по-компетентни, односно да имаат многу поголем, по-добро да бидат поставени на пазарот тука кај нас и во регионот. Оно добро, што, еве како во пракса функционира Abify? Во пракса функционира тоа што имаме дрон каде што може да сканира со мултиспектрална камера. Тоа е оно што кај нас моментално се користи многу малку. Оно што е следниот чекор што ние го нудиме како, делот пакетот е што развиваме софтвер со вештачка интелигенција кој што може да детектира сам болести, односно сам да види кои се болестите што се во нивата на посевот, а после тоа да видиме и каде да се прска, со што да се прска, ако има потреба, нема потреба целата нива да се прска, туку е само овој прска, така? Да. Да, ова е тоа каде што овие сите информации што се со сканирањето и сите тоа, со овој дрон може да се отиде на нива и да се прска, може и да се сее исто така, може само на региони да се прска, нема потреба од цела нива да биде испрскана ако нема за тоа потреба. Исто така и многу е затоа што има различен тип на прскалки од оние на тракторите. Има многу поефикасна технологија, односно поефикасни се на терен. Многу повеќе се заштетува на пестициди од прилика 40-50%. И исто така и вода е скоро од прилика околу 90%, може и 100% вода се заштетува.
Добро, дали некој те ангажираше до сега и дали пробав това како изгледа? Се уште сме во процес на развивање, затоа и ГИС тука не помогна во голем дел. А слухот како од земјоделците? Секако, кај нас има скептицизам голем, меѓутоа има одредени компании што се заинтересирани што за ни сакале да го пробаат Avifly конкретно. Да. Или како ти велат, ја сакам да одам, да видам долу, да го пипнам, да видам дека тоа има болен, да до тука е, до волку е. Да, но точно, што би значало секогаш ова иновативност во земјоделието? Што би значало? Секогаш има земјоделци што ви кажат дека не, јас сакам додека не отидам во нива да видам, додека јас не пипнам тоа и дека јас не влезам во нива да испрскам, нема рот од тоа. Ама веројатно ќе ги смениме работите. Докажано е во светот, се користат овие технологии, не е нешто дека е дека не се користи, веќе дроновите се функционални. Јас филам Филип Кулкубаво кажа колку беше добро тоа се да се слушне, но и ве гледаме во пракса дека вистина и така и применливо е. Што значеше тоа менторство што го имаше ти од нивна страна изминатите години? Што значеше пред се за тебе? Дали подготвен влегуваш заедно со целата технологија во работата која што планираш да биде и понатамо? Не да биде нешто заеднаш два пати да пробаме, да видиме како изгледа, туку планираш да занимаваш со тоа. Да, мислам дека и клучното тоа во идеите кај кај нас младите е клучно тоа да рачуна дека треба да обстои тоа, затоа што тоа е тогаш реално ќе видиш дали ќе успее, односно ќе се посветиш на идејата каде што можеш секој ден да работиш на неа за да профункционира. ГИС и Албис акселераторот што беше во североисточен регион во голем дел не помогна за тоа да оформиме целосната идеја, да видиме практично како може тоа да функционира. Исто и заедно имаше доста менторски сесии каде што даваат голем импут на тоа, односно даваат голема поддршка и перспектива. Сепак искуството на некој ментор што е, значи многу за млад и неискусен предприемач што треба да почне нешто. Така да тие менторски сесии бе од огромно значење за нас, за да не насочат, затоа што сепак нивните години може да се скратат со неколку совети што ќе ги дадат. Добро, како што добро го слушна Филип, така сега ГИС ќе те следа. Апсолутно, да. Да, акселераторската така, програма добро беше ли разбрав тоа? дека сега ќе те следат понатаму, да видат како се развива се тоа. Што планираш? Планираш да се занимаваш сериозно, да биде тоа твоја професија со земјоделие? Па да, веќе е моја професија. Оно што претходно како бизнес го работев, веќе го е во сенка, е во втор план. Ова ми е во прв план и затоа планирам веќе од јануари целата сезона да бидеме активни во Македонија. Она што го гледаме зад нас и дел од презентацијата на се она што го работиш. Филип, ќе надополниш ли тука се разбира со кои се другите проекти кои што заслужуваат внимание од ваша страна и кои се позитивен пример не само се разбира Мартин? Оти спомена дека сте во неколку региони. Преку нашата акселераторска програма ние имаме обезбедено техничка и финансиска поддршка за... Добро, да не ги минувам, јас ги имам тука, мајде да не ги минувам. Да, ке има прилика. Меѓутоа, ние имаме обезбедено поддршка за преку 30 стартап компанији. Таа поддршка се состои од финансирачки грантови од 80%, добре, со 20% кофинансирање од самата компанија. Зашто се најмногу заинтересирани? Пак кажам, значи, не, парите не се тука тоа што ние треба да го потенцираме. Самата поддршка е многу поголема во ова што спомна Мартин, за таа идеја да прерасне во реален бизнес. Ама во капацитети, се разбира дека се вклучени на крајот за да може да се реализира идејата. Абсолютно, во капацитети, што е реална поддршка за самиот бизнес. Што е тоа реална поддршка? Тука најчесто јас комуницирам два термини. Едната е консултантска поддршка, која што е може да биде и некој базичен, да речеме, проектен менеджмент, која што не е поддршка на бизнисот. Поддршка на бизнисот е на Avifly да му се даде, да речеме, истражување од пазарот за како неговиот софтвер може да пристапи на нови пазари.
Е, тоа е поддршка која што... Да, многу се радувам, особено на неговата иновација, се радувам со тоа што се надам дека малку повеќе, оно што зборувавме, дека ќе се срушат стереотипите, ќе се сменат работите, оти веќе се технологијата отиде на многу напред и кај нас во земјоделието плодна е почвата и мислам дека треба малку простор и да се дозволи на технологијата да влезе. Ние тоа што го видовме во време на спроведување на овој проект е дека наспроти сите, да речам, негативни очекувања од јавноста дека нема млади луѓе, дека има миграција, се заминуваат тоа. Да. Ние видовме дека во најслабо развиените региони постојат млади луѓе со многу добри идеи кои што за буквално 54 за 3-4 дена. А ти ни се надешта, Филип. Може да создадат нова компанија. Тие ни се надешта во блокот во 9 часот токму и на таа тема и ќе разговарам како всушност да ги задржиме младите, што има потребно на младите за да останат. Просечната возраст на еден земјоделец е 58 години, влегуваш со 31 година, но веќе велиш навлезен сум, значи некој година две си претходно веројатно навлезен. Што е она што е потребно за млад човек во земјоделието? Што е потребно? Потребно е секако искуството од земјоделците што веќе го имаат, затоа што сакаат да го пренесат. Има индивидуалци што сакаат да го пренесат, иако мнозинството кај нас е со стари навики и со стари начини на функционирање, ама има секако компании што се што гледаат како уствари може тоа да функционира на подобар начин и да се оптимизира целото земјоделие за да бидеме конкурентни на пазарот и надворот од нашата држава, затоа што реално моменталната ситуација кај нас е повеќе увезуваме отколку што произведуваме храна. За жал. За жал, да. Да, затоа, на толку плодна тука, почва. Да, затоа тука исто ќе искористам шанса да кажам дека сме отворени за земјоделците кои што сакаат да истражуваат, да сакаат да отворат место, они да испробаат оваа технологија, да соработуваме со нив, а исто така и инвеститори кои сакаат да вложат во технологијата, затоа што софтверот кој што го развиваме моментално ќе му треба развој и сите овие податоци што ќе ги собираме на терен од земјоделците ќе дополнително ќе треба да се обработуваат за да може да ни помогнат во земјоделието да може да го оптимизираме. Така да, мислам дека има иднина и затоа и од Ареа Парк исто заедно со ГИС ни даваат поддршка за да го развиваме целиот тој проект, за да може да биде одржливо во текот на годините, затоа што реално земјоделието е посебно пример за тоа што компанија ако направиш во земјоделието не може да потрае тоа година две, нема ништо да направиш, тоа се гледа на подолг крок, 10 години ако видиш, тогаш реално земјоделието би имало некаква корист од бенефит од технологијата. Так. Благодарам, се надевам на успешна работа, дека ќе имате успешни соработки. Со Мартин започнавме, но и следните успешни приказни се надевам дека тогаш ќе ги презентираме. Благодарам. Благодарам на поканата. Благодарам.